СОС линијата за помош на деца и млади 0800 12 222 на првата детска амбасада Меѓаши слави четврт век од постоењето. Во овие 25 години, велат од Меѓаши, преку линијата добиле помош над 20.635 деца и млади и други возрасни лица кои побарале помош и поддршка за постапување во насока на најдобриот интерес на децата. Во работата на СОС телефонот, прецизираат, е вклучен мултидисциплинарен тим составен од психолози, социјални работници, педагози, новинари и адвокати, како и различни возрасни категории волонтери. Од Меѓаши велат дека целта на СОС службата е да се информираат децата за нивните права, да се едуцираат децата за начините како да побараат помош и кога тоа да го направат. Преку работилници, обуки и проекти допираме до свеста на родителите и ја поттикнуваме храброста на децата да побараат помош кога им се загрозени или нарушени нивните права, додаваат од Меѓаши. Оттаму посочуваат дека се соочуваат со проблеми во функционирањето на СОС линијата за помош поради многу честите технички проблеми и прекини на бројот за кој, како што велат, треба да се грижат Македонски телекомуникации.